Мошне важен совет до родителите, да не се плашат од кортикостероидната терапија, бидејќи дерматологот секогаш ќе ја прилагоди на тежината на клиничката слика, на регијата на која што е зафатена и секако кон возраста на детето. Времетраењето на терапијата обично е од 1 до 2 недели со постепено намалување, така да не треба да стравуваат од никакви странични ефекти од оваа мошне ефикасна и проверена терапија. Уште едно правило, никогаш не престанувајте со употребата на емолиентите, дури ја користите терапијата препишана од дерматолог и секако никогаш не посегајте по овој тип на терапија на своја рака, бидејќи мошне често родителите знаат да ја употребуваат некоја си кортикостероидна крема купена директно од аптека, ден-два, потоа прекинуваат, па повторно ја употребуваат, што всушност води до повеќе ризик од несакани ефекти, отколку при правилна употреба на соодветна терапија препишана од дерматолог.